Отворен саем на книга во Штип. Најновите наслови од Матица Македонска од денес до сабота ќе бидат изложени во фоајето на Штипскиот дом на култура. Ова е одлична можност за оддалечување од технологијата, која во секојдневието е присутна повеќе од кога и да е. Денеска имаме компјутери, имаме електроника, но често пати тие чипови може да затајат и за кратко време да го снема дури и Yahoo, и Google, и другите, нели? Книгата е таа што стои на рафтот и во секој време може да се прочита, и чувството кога читате книга е подруго отколку чувството, да речеме, кога таа книга ја читате електронски преку компјутер или интернет. Штип е град на голем број на писатели, на поети. Најголем интерес саемот првиот ден предизвика кај најмладата читателска публика. Денеска ние гледавме книги за деца, за повозрасни. Па ја планирам да си ја купам книгата од Ивце Пивце. За мене најинтересна е Керката на Рим. Најинтересна книга на мене ми е Оливер Твист и можеби ќе си ја купам. Годинава Матица Македонска слави 25 години постоење, поради што се организираат саеми и изложби во повеќе градови во државата. Првата активност, еве, ја спроведуваме во градот Штип, град со богата културна традиција, во последно време прерасна во универзитетски град и сметавме дека на тој начин ќе создадеме една клима за да ја приближиме книгата до поширок круг на читатели. Освен изложени книги, во склоп на саемот ќе се организираат неколку промоции на истакнати македонски писатели, кои своите книги ги објавиле изминативе неколку денови.